pit life. Гик, дайте да слушате нам. Ти сама и аз сам. Защо да не си правим ни друштво вечера? На кого найде ти бе, стоко една? Види се бе, ти со мене да спиеш. Како не ти е срам бе, марш бе, говело едно, марш! Стварно извини за ова прејади. Само ми е многу жала, знаеш. Се случува. Сам студирам психологија, па сакам да видам како ќе реагира човек на оваа ситуација. 200 евра за тебе! Па ти нормално ли си бри? Па 4 ховаджаки ќе се... Ало, 4 комада за да... 200 евра! Бога чува! Капетнаец!